Pred samo dva dena zagadovanje to na ambientalniot vozduh v obitelj imaše alarmantna brojka od 527 PM10 честички. Со овој загрижувачки факт, опозицијските советници на денешната седница на Советот побараа преземање на дополнителни краткорочни мерки, што ќе облажат состојбата во еден од европските градови за најголемо аерозагадување, а на своите колеги од власта им подарија маски. Владата на Република Македонија на првата следна седница да донесе одлука за субвенционирање на цената на струјата за граѓаните на општина Битола. Зошто го бараме ова? Затоа што во наша близина еден од најголемите загадувачи во Република Македонија и пошироко во регионот РЕК Битола кој обезбедува 75% од струја за Македонија. Бројот на заболени со малигни неоплазми е во постојан пораст во Битола и сами сте свесни за тоа. Општина Битола во соработка со Агенција за патишта да забрани движење во централното градско подрачје на тешки товарни возила, освен за возила за снабдување со леп и лекови. До сегашните мерки не се доволни, сметаат и представниците на власта. Беше предвидено 1 милион денари за субвенционирање на велосипеди, од кои знаете дека 30% за субвенционирање на велосипед, но не повеќе од 3000 денари. Искористени се 60% од таа вредност од 1 милион денари. Останатите ги префрламе за субвенционирање на печки за пелети. Не е доволно и ние знаеме дека проблемот со воздухот е долгогодишен и дека нема лесно да се реши. Лекарите велат дека во вакви околности необходно е користењето и на заштитни маски, искуство што е присутно во целиот свет со утврдување на приоритети кај хроничните болни со пулмолошки и васкуларни заболувања. Оно што е во воздухот загадување не се само PM10 честиците и PM2,5 честиците, туку е и сулфурниот диоксид, азотниот диоксид, кои што дополнително го влошуваат здравјето на пациентите. Меѓутоа, имајќи во предвид дека во Битола, според она што е реална слика, се околу 50 до 60.000 луѓе кои што живеат во Битола, негде околу 10.000 маски сигурно би ги покриле сите хронично болни пациенти. Со одлука на Советот, Обштината од владата ќе побара субвенционирање на струјата за битолчани со цел да се намали грејењето со фосилни горива како главен генератор на аерозагадувањето во Битола, но и близината на рек Битола како една од најцрните екоточки на Балканот.